Павел Иванов е новиот председател на Обштинската организација Социјалдемократски сојуз на Македонија Штип. Денес Јане Миланов, досегашниот председател, го придаде своето раководство на Павел Иванов. Јане Миланов беше председател на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Штип од 14. март 2022 година. Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија упатува успешна и плодна работа, мудри одлуки и големи победи на новиот председател. Заедно со председателот Венко Филипче и целокупното членство следи период на многу работа, обединување и реформа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Со чиста и отворена комуникација со членството ќе создадеме нова енергија на партијата, која ќе трансформираме во една ефикасна организација. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе се врати посилна и ќе продолжи да биде мотор на обштествениот напредок. Велат од Обштинската организација на Социјалдемократски сојуз на Македонија Штип.